Дали некој пат сте биле уморни од некој пат? Е, па јас денеска сум уморен затоа што станав во 9:30 да снимам видео, така да ќе морат да се ривајвам со една вода. Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, гледаме видови Кока-Кола што никој пат нема да дојдет на нашево тржиште или во нашава Македонија, според мене. Може ќе дојдет за, па што знам јас, за едно 10 години, така да прво поздрав до овој човек, до Гусаши, ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем. Најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Три видови на Кока-Кола: авокадо, sour dog и charcoal. Авокадо, ова го имат и кај нас, како со лушпа, само не знам дали се вика точно авокадо, не сум сигурен, така да би требало да е вкусна оваја. Би требало да е вкусна според мене, зелено едно друго, би требало да биде баш, баш кул едноставно. Значи, тоа е одлево. На средина ова што е sour dog, са не знам точно како се читат, извинете, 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 лол. Таја е од леб, Кока-Кола од леб. Замислите, брат, Кока-Кола од леб, еј. Многу е чудно, многу е некако неуверливо дека ќе постои Кока-Кола од леб. Мислам дека ова постои во Америка, едно друга, што знам јас, други држави. Ова последнава од десно е од coal, са не знам како да го преведам точно на македонски, она од жарна, кој ќе се изгасни веќе скроз жар, и од то Кока-Кола, брат. Замисли колку е уствари грда ова Кока-Кола. Според мене, ќе нема некој вкус што треби да го имат како обична Кока-Кола, туку ќе биде, буквално, според мене, ќе биде многу лоша. Кока-Колава ја гледаме дека е црвена и то subscribe дугме е црвено, така да не чекај, одма претплати се да станеш НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, завземаме секој дел. Втор вид на Кока-Кола е од ванила и од портокал. Ги гледаме дека се со шејкер, све Кока-Коли. Тешко е дека ќе дојде ваму, затоа што сме ние доста заостанети со разлика од Америка и едно друго, што значи дека тешко дека ќе може да дојде вакви, а посебно од ванила. Ајде, од портокал ќе речиме као мој да дојде. Ама замисли да дојде од ванила. Јас прв ќе се пукам в чело. Теоретски шанси дека ќе дојде за една година ваква Кока-Кола кај нас. Трет вид на Кока-Кола е Кока-Кола од праска. Ако не сте вервеле, Кока-Кола од праска. Според мене ќе биде предобра, доста, доста добра. Би требало да е интересна, зошо? Затоа што има тој некој уште добар дизајн на шишево и ми се свиѓа то и затоа би сакал да ја пробам најмногу оваја и та со лебот, да видам каков вкус ќе има. Пишете во коментари каков вид вие сакате од овие да пробате, дали ова со праска, дали та со coal што беше, со жар кој ќе се згасне, нели, таков вкус би требало да има. Таа Кока-Кола со леб сакате да ја пробате, пишите се во коментар. И одма subscribe и лајк на ова видео како би влегле во recommended што побрзо. Значи да одиме, значи, во recommended, да газиме, сфаќате? Нема за застанување. Само газиме, само летаме. Знаеме вода како вода, туку, оно, сфаќате, нема боја. Едноставно е како невидлива некоја. Бела, невидлива, не знам сега јас како да. Бела не имат боја. Бела е боја, сфаќаш? Ама ова е невидливо. Е па исто така, постои таква Кока-Кола, Кока-Кола Clear. Едноставно, видете уште колку е само интересна. Ова ја би ми било на прво место да ја пробам, затоа што мислам дека ќе биде исто како некоја вода, само газирана вода би, што би се рекло. Ова Кока-Кола дефинитивно ми се најмногу свиѓат, после то со праска и после то со лебот, да видам каков вкус едноставно ќе имат. Пишите долу во коментар која Кока-Кола вие сакате да ја пробате. Сабскрајбнете се да станете НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Лајкнете го ова видео и не сегнесното видео. Шернете го на сите, за да го дознаат повеќе каналов. И ра па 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 и ра.